Нова германско-белгиска инвестиција која ќе отвори над 100 работни места. Станува збор за производствен погон кој ќе биде лоциран во општина Петровец за производство на елементи од автомобилската, железничката и здравствената индустрија. Германската компанија Епсотех во партнерство со белгиската АИМ ќе стартува со изградба на објектот во август. Инвестицијата, која е втора по ред што ја објавува владата во втората недела од мандатот, е вредна 20 милиони евра. Ќе имаме развојно-истражувачки центар, R&D центар, нешто кое што до сега недостасува или многу малку го има. И она кое што е за нас значајно е што тука не застанува оваа инвестиција, туку ќе продолжи понатаму да се развива, односно да се зголемува и бројот на вработени, бројот на извоз, но исто така и самата инвестиција која што очекуваме најмалку да биде двојно зголемена во годините кои што следат. Епсотех со шестдецениско искуство носи многу нови вештини. Новите работни места ќе бидат претежно во машинската и инженерската гранка. Подружницата во Скопје ќе биде седма во Европа. Компанијата е лидер на пазарот во Германија со удел од дури 25% и е позната по тоа што работи по еколошки стандарди. And this is also our aim. We have six Имаме шест подружници веќе во Европа, во Германија, во Австрија, во Италија, ова планираме да ни биде седма и ние постојано размислуваме за тоа дека сакаме да го прошируваме нашето производство, па веднаш кога ќе започнеме со планови за изградба на една постројка, ние веднаш правиме планови за да почнеме и со втора, па се надевам дека така ќе биде и тука и дека ќе останеме со истата стратегија како и досега. Најавата за германско-белгиската инвестиција доаѓа по објавената во енергетиката, односно изградбата на ветропарк во источниот дел од земјава, со вредност од 450 милиони евра, која ќе обезбеди струја за 100.000 домаќинства.